Во надпреварот на генерацијата, во мечот за историјата, Македонија против Словенија за четвртфинале за Олимписка надеж. Нашите ракометари со стилја минаа мундијалската група, па словенците се тие што треба да бидат загрижени. Во ваквите дуели традицијата не е решавачка. Во 2008 Словенија со две победи не ни дозволи да играме на Европското првенство, но 4 години подоцна Македонија и се реваншира и го освои петото место во Србија. Осми на финалето кое што се игра со срце на терен, Македонија-Словенија ексклузивно на МРТ1, в недела во 16:30.